Во текот на претходната седмица, стручните екипи на комуналното јавно претпријатие Водовод утврдија технички проблем поради откажување на електромотор на една од потопните пумпи во бунарското лежиште Грдовски орман. За време на викендот беа направени подготвителни работи за денес да отпочне процесот на вадење на песок и друг поситен материјал од влезната комора на ПЦОВ со две специјализирани возила за разбивање на наслагите и вшмукување на истиот материјал. Откако ќе заврши целосното вадење на отпадниот материјал, во системот кој се појавува поради мешање на одредени делови во канализациониот систем на фекалната и атмосферската канализација, вработените во комуналното јавно претпријатие Водовод ќе ја спуштат и стават во функција заменската потопна пумпа. Целосното ставање во функција на заменската потопна пумпа се очекува да биде реализирано до крајот на оваа седмица и истото нема да влијае врз квалитетот на услугите кои КЈП Водовод Кочани ги испорачува кон крајните корисници, се вели во соопштението од комуналното јавно претпријатие Водовод.